Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Денеска е неделата трета од Великденскиот пост и се нарекува Крстопоклона недела. Тоа е поводот да зборуваме и за крстниот знак, за значението и важноста на Светиот крст. Ние се нарекуваме христијани затоа што веруваме во нашиот Господ Исус Христос. Исус Христос не само што не научи да веруваме правилно во Бога, туку и не спаси од моќта на гревот и вечната смрт. Синот Божи од љубов кон нас грешниците слезе од небото и како човек пострада од нас за нашите гревови. Го распна, умре на крстот и на третиот ден воскресна. Како безгрешен Божи син со својот крст, тоа е со страдањето и смрт на крстот за гревовите на сите луѓе и за целиот свет, он го победи не само гревот, туку и самата смрт, воскресна од мртвите. Преку страдањето негово крстното дрво, крстот го направи оружје на својата победа над гревот и смртта. Како победник на смртта, кој воскресна на третиот ден, он не спаси и нас луѓето од вечната смрт. Он ќе не воскресне сите мртви, кога ќе дојде последниот ден на светот. Он ќе не воскресне за радостен, вечен живот со Бога. Затоа ќе речеме дека крстот не е обичен знак или предмет, туку символ на Христовата победа над гревот и на смртта и символ на нашето спасение. Смислата на Христовото страдање на крстот. Господ Исус Христос ги прими во своите гради страшните копја на гревот и смртта, кои беа непобедливи за нас. Он умре на крстот, но и воскресна, како победник на гревот и смртта, и така ни го отвори патот кон вечната победа над злото и смртта, односно, он го отвори патот кон вечниот живот. Никој од луѓето не можеше да изврши таков подвиг и никој човек не можеше да претрпи таква жртва. Он дојде на земјата заради нас луѓето и заради нашето спасение. Дојде на земјата да се доближи до нас. На видлив начин, како вистински човек, живееше со луѓето, поучувајќи ги како да наследиме живот вечен. Целта на неговото доаѓање не беше он да биде владател или да управува со светот, како што мнозина низ историјата тоа го посакувале. Он дојде да им служи на луѓето. Он го изврши спасението наше во објективна смисла. Ни покажа како и во кои рамки треба да се движи нашиот живот, ако сакаме да останеме Христови пријатели и чеда Божји. Сега се зависи од нас. Субјективниот дел од нашето спасение треба ние сами да го завршиме. Доколку сакаме да се избавиме од моќта на злото, гревот и вечната смрт, тогаш мораме да го следиме Христа, односно да веруваме во Христа, да го сакаме и да ја исполнуваме неговата света волја, да бидеме послушни во се и да живееме со Христа. Затоа да ја изразиме нашата вера во Исуса Христа, нашиот Спасител, носиме крст на телото, а за време на молитвата со десната рака го формираме крстот над себе или го правиме знакот на крстот. За знакот на крстот ги спојуваме трите прсти од десната страна, од десната рака, и на следниот начин. Ги спојуваме врвовите на првите три прста, палецот, показалецот и средниот прст, а последните два, прстенот и малите
ги свиткуваме кон дланката. Првите 3 прста заедно ја изразуваат нашата вера во Бог Отецот, Бог Синот и Бог Светиот Дух. Како тројца едно суштинско и невидливо, а двата прста свиткани покажуваат како Синот Божи, кога слезе од небото, како Бог стана човек, односно ги означуваат неговите 2 природи, божествената и човечката. За да го направиме знакот на крстот со прстите во оваа положба, го допираме челото за благослов на нашиот ум. Нашиот стомак го допираме за благослов на нашите внатрешни чувства. Потоа десното, па левото рамо за благослов на нашата телесна сила. Крстниот знак ни дава голема сила да го одбиеме и да го победиме злото и да правиме добро. Но мораме да запомниме да го правиме крстот правилно и без брзање. Воспротивно тоа нема да биде знак на крстот. Со безгрижната употреба на крстот, особено при осенувањето или прекрстувањето, покажуваме недостаток и на почит кон Бога. Тоа е грев. Ние го правиме знакот на крстот или се прекрстуваме на почетокот на молитвата, за време на молитвата, на крајот од молитвата и кога се приближуваме до нешто свето, кога влегуваме во црквата, кога го почитуваме крстот или икона. Треба да се прекрстиме во секој важен момент од нашиот живот, во опасност, во тага, во радост и така натаму. Кога прекрстуваме, умствено велиме во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Така ја изразуваме нашата вера во Пресвета Троица и нашата желба да живееме и работиме во слава Божја. Убаво е секој христијанин да носи осветен крст. Најправилно е да се носи наградите или златен, сребрен или дрвен, зависи од можностите. Носењето на крстот на ушите или носот е недостоинствено. Зборот Амин, кога велиме на крајот, значи нека биде така. Приговори против употребата на крстот. Сите луѓе не веруваат во крстот. За жал има и христијани кои имаат резервен однос кон верувањето на крстот. Најчести приговори се дека тоа е идолопоклонство и исто како што приговараат за иконите. А некои велат како можеме да веруваме во предмет на кој Господ Христос страдаше затоа што тоа не потсеќа на неговите маки. Овие се чисто човечки размислувања. Точно е тоа дека ние се одвраќаме од предметите со кои ни е нанесена штета или повреда. Но треба да се знае дека на крстот на Голгота Господ Христос доброволно пострада. На крстот Он е жртвено јагне кое се жртвуваше за нашите гревови. На крстот преку неговата крв испрани се нашите гревови, па затоа со почитувањето на крстот ние треба секогаш да си спомнуваме за таа жртва Христова и за позитивното дело што Он го изврши на крстот. Оттаму ќе речеме дека за сите тие приговори во богословска и спасоносна смисла нема никакво место или нема никаква основа. Затоа да го почитуваме крстот и силно да веруваме во неговата моќ и сила. Амин.